Филип Ристевски, студент на Педагошкиот факултет во Битола, е победник на првиот натпревар по ораторство Уклу Тривум на тема „На патот кон Европската Унија: можности и предизвици за Република Македонија“, кој денеска го организираше Универзитетот „Свети Климент Охридски“ од Битола. Ристевски вели дека за натпреварот се подготвувал три недели и додава дека честа да добие Ловоров венец и прво место е огромна. Темата за натпреварот беше избрана најпрво од ова секојдневие што ни се случува овде, долгогодишната изолираност од Европската Унија, проблемите што младите со кои се среќаваат секојдневно. И мислам дека во мојот говор го изложив решението, кое е тоа, како ние би допреле поблиску до вратите на Европската Унија, преку заедничката поддршка од нашите европски пријатели од поголемите држави. Ние знаеме кои сме и што сме. Ние сме Македонци, тука нема за што да се дискутира. На натпреварот учествуваа 17 говорници од Правниот факултет, Економскиот, Педагошкиот и Факултетот за безбедност. На сите им е доделена пофалница, а за најдобрите тројца следуваа парични награди. И истите ќе го претставуваат УКЛО на годинешниот меѓуниверзитетски натпревар по повод 9 мај, Денот на Европа. Ректорот на УКЛО Сашо Коруновски вели дека е задоволен од тоа што го покажаа учесниците. Исклучително сме задоволни затоа што студентите со различни професионална наобразба на нашиот универзитет ги пробаа своите вештини по ораторство, по говорништво и не само тоа, туку пробаа преку своите говори да ни пренесат пораки кои што длабоко лежат во нивниот свет на размислување. УКЛО ги спознава ваквите потреби на неговите студенти и точно затоа го организиравме овој настан. Учесниците ги оценуваше посебна комисија составена од еминентни професори со богато европско искуство во ораторство и говорнички способности. Ќе ги оценува како содржината на говорот, што значи индивидуалниот пристап, оригиналноста, стилската инвентивност, така и персоналните карактеристики на ораторите, односно на говорниците, што би значило отсуството на трема, говорот на тело, моќта за убедување, се разбира, елементите на знаење на дадената проблематика, нивната способност да го задржат вниманието на аудиториумот и така натаму. Натпреварот по ораторство Укло Тривиум е дел од универзитетските активности поврзани со одбележувањето на јубилејот 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски.